От четврток, 27 октомври, стартува редовната имунизација од грип. Вакцините во Центарот за јавно здравје Кочани пристигнаа денеска и годинава се 2300 на број за целиот регион што го покрива Кочанскиот Центар за јавно здравје. За Кочани се планирани 800 вакцини, а помалку за останатите помали општини, вели Димитар Димитров, новиот директор на Центарот за јавно здравје Кочани. Доктор Натка Карамфилова, специјалист епидемиолог во Центарот за јавно здравје Кочани, вели дека сите граѓани кои спаѓаат во ризичната група или се хронично болни или оние со кардиоваскуларни болести и сите луѓе кои што во текот на денот остваруваат контакт со голем број луѓе, да се вакцинираат и со тоа да се заштитат од грипот, кој што пак најчесто во најголем број се појавува пред и после нова година. Цената на вакцината и годинава останува иста, 400 денари, и не е потребно претходно запишување или пријавување во центарот, истакнува доктор Карамфилова.